Уф. Ова како луѓево што да наџилак, јас кога појдов на гробот на Джим Морисон, си го додадов Морисон. Како дојдов до Урбанера? Сакав да имам обетки со Джим Морисон и со Девид Боуи. И видов дека има некаков курс со епокси смола. Викам, дали може да се направи накит со Джим Морисон и со Девид Боуи? Ми вика, да. Викам, а со Малиот принц? Ми вика, да. Викам, добро, океј, се пријавувам на курсов. А дали, ми вика, те интересира колку време трае курсов, колку пари кошта нешто? Викам, не, чим може да се направат обетки, викам, тогаш автоматски се пријавувам. Ако носиш ранец, се имаш. А во кои се европски градови? Па вајда секаде кај што имам појдено, од Стокхолм до Малта, од најсеверно до најјужно кај што сум била. А на друг континент не сум била. А друго сега нешто хит ми е со илустрациите, односно со цртање на новогодишни разгледници, но со оглед на тоа дека се ближи Нова година, со цртање на илустрациите на Made in Југославија, тоа ми е многу забавно и уствари сватив дека уште ги имаме сите предмети по дома и се функционални. Торби, маици, стикери имам, постери имам, инспиративни уште ми се Фолтин, нивните текстови, нивната музика, имам и со, нели, торби, маици, постери со Фолтин. О, многу работи. Многу работи. Стално татко ми викаше, тоа не го фрлај, да вика, Емка нешто ќе си направи. Така да од се јас нешто си правам и си го носам. Официјално сега пред прошла недела го посетив 15-тиот. Ова е масло на Ѕвонко, него го труев, да, да, да. Мислам дека во Берлин имаше на слика од Дейвид Бови, негов автограм. И тука се превозбудив јас ептен. И Кит Ричардс, кога ја најдов кошула од Кит Ричардс во Рим. Да, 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 тие два, вајда. Сега пред 10 минути го раскажувам. Лук. Многу лук. И долго варење на стварите пред да се стави леќата со лук. Седум. Два Розеви, два Гордон, седум. Ау, тешко прашање. Стварно тешко. Констракта. Ау, тајна е. Спремна сум, ама тајна е. Вајда Шерлин Спитери на Тексас пејачката. Да, неа и поклонивме, на кого поклонивме со Авалонци, соработката што ја имам, на Тучелос поклонивме, мислам дека и на Морисеј, ама не сум сигурна за Морисеј. Можно и Грейс Джонс. Да! Зошто? Зашто непарните се среќни броеви. Не е фер се да е парно. И се да е во пар на планетава. Целиот прилепски менталитет, шегата и прилепското кај си бе човек.